Пријатели, поздрав до сите! Се викам Павел Филипов и раководител сум на одделот за реклами и односи со јавност при Solar Group. Денес ја започнуваме оваа емисија во живо, за да ви раскажеме вам, на инвеститорите и партнерите, за она што моментално се случува во проектот, кои резултати ги постигнавме и, се разбира, што уште не очекува во многу блиска иднина. Освен тоа, знаете дека сега е во тек една од најисплатливите промоции кои сме ги имале досега во нашиот проект, што значи дека имате огромен број прилики исплатливо да инвестирате или да им кажете на другите за тие можности. И за тоа ќе зборуваме денес. Но, најважно од се, ќе одговориме на прашањето која е целта на промоцијата и зошто сега се потребни додатни средства за проектот. Во денешната емисија, освен мене, ќе имате прилика да ги видите и Сергеј Семјонов, Павел Шацки, Александар Сударев, Дмитрий Дујунов, Виктор Арестов и Андреј Лобов. Сите тие ќе споделат важни информации со вас и ќе ви раскажат што се случува со проектот во моментов и што може да очекувате во блиска иднина. Па, да почнеме. Пред се, би сакал да ве подсетам дека и вие и јас сме во завршните фази од проектот. Ова јасно се гледа не само од моите зборови, не само од фактот дека сме во фаза 18 од можните 20 фази на инвестирање, туку и од самиот преглед на резултатите од нашата работа кои може да ги видите зад мене. Резултатите од проектот што ги имаме денес. Гледате дека градежните работи се во полнек, но истовремено веќе е направено многу и може да го кажеме и покажеме ова на темел на резултатите, а не на нашите планови. Кога започна проектот, мнозина беа скептици. Не веруваа дека таков проект може да се оствари со колективно инвестирање. Како прво, не веруваа дека ќе има активно инвестирање и дека голем број луѓе ќе го поддржат проектот. Потоа не веруваа дека може да станеме жители на посебната економска зона каде што сме сега. И не веруваа дека ќе можеме да спроведеме таква изградба, не само од гледна точка на финансирањето, туку и од гледна точка на компетентноста на тимот на Совелмаш, кој може да гради такви објекти и да покрене таков бизнис. Сега тие скептици ги нема, замолкнати се и исчезнаа, а вие и јас стоиме покрај речиси остварениот потфат, кој го гледате зад мене. Па сепак, повеќето луѓе веруваа во проектот. Разни луѓе од многу земји со најразлични интереси се вклучија во проектот, станаа инвеститори, станаа партнери и активно ја промовираа оваа технологија низ целиот свет. Тоа е моќта на круд инвестирањето, кога сите заедно ги инвестираме не само нашите пари, туку и нашата сила и енергија и секој прави колку што може. Многу луѓе инвестираа во проектот во најраните фази кога не постоеше ништо од ова и може да се каже дека едноставно веруваа во идејата. Се разбира, мнозина од вас не само што сакаа да заработат, туку сакаа да видат како ќе заживее оваа технологија и овој бизнис. И практично успеавме да го оствариме тоа заедно со вас. Сакам од срце да ви се заблагодарам на сите. Веќе ги добивте најдобрите услови за инвестирање поради вашиот придонес во проектот. А со промоцијата која сега е во тек, можете да ги зголемите вашите инвестиции на најисплатлив начин. Денес ќе зборуваме подетално за ова. Ќе ви ги кажеме сите услови во случај да не сте запознати со нив. Секогаш зборуваме за завршетокот на финансирањето, за крајот на изградбата, но, се разбира, реализацијата на проектот не се состои само од завршување на сите градежни работи. Подготовката за затворање на финансирањето е пообемен процес. Ни предстојат уште многу задачи. Би сакал сега да го поканам генералниот директор на Solar Group, Сергеј Семјонов, да каже нешто повеќе за овие задачи. Му давам збор. Поздрав до сите учесници во емисијата. Задоволство ми е што можам да ви изразам добре дојде од бирото Совелмаш во оваа видеорепортажа. Имавме многу настани, а наскоро следат и други. Би сакал да ви кажам нешто за нив. Оние што го следат нашиот канал на YouTube видоа дека бевме во посета на Кина. Ова беше многу важно патување, кое разби многу илузии.
Би сакал да позборувам за тоа денес, а и да ве информирам за тековната фаза од развојот на проектот. Како што знаете, нашиот проект се занимава со развојот на оваа технологија и, бидејќи сето внимание е насочено на изградбата, мнозина мислат дека целта на проектот е да се заврши изградбата. Сакам да ве потсетам дека нашата цел е многу повеќе од тоа. Нашата цел е да заработуваме од оваа технологија, да ја развиеме и да помогнеме да се примени во целиот свет. Токму од таа причина отидовме во Кина. Како што знаете, таму е нашиот партнер Виктор Арестов, кој веќе 6 години работи на производството во Кина, наоѓа партнери и го води својот бизнис. За прв пат го посетив таму. Виктор организираше прекрасен дочек. Не однесе на местото каде што ги произведува своите мотори, каде што ја врши својата главна работа и не запозна со своите партнери. Ова беше моја прва посета на такви огромни предпријатија каде што се произведуваат стотици илјади автомобили и милиони рачни електрични алати со електромотори. Сега јас лично имам многу помалку илузии дека ќе можеме да правиме се во капацитетите што ги имаме во ова предпријатие, во овие објекти. Оние што го следат нашиот канал на YouTube знаат дека фабриките што ги посетивме се протегаат на десетици хектари. Сега сваќам уште колку голема работа не очекува. Во Кина, главните раководители на предпријатијата што сега произведуваат рачен електричен алат или автомобили лично ни потврдија дека се заинтересирани да соработуваат со нас. Многу јасно рекоа: побрзајте да ја завршите изградбата, започнете со своите проектни активности, покажете ни што можете да направите за нас. Ако сакате, ќе ги потпишеме сите документи дека сме спремни да купиме производ од вас, спремни сме да го реализираме тоа, спремни сме да се прилагодиме. Тие се спремни да ни помогнат и во производството на наши производи и во вградувањето на нашите во нивните производи. Значи, таму треба да се заврши голема работа и има спремност за соработка. Виктор работи во Кина со добра причина. Има завршено огромна работа и постои 100% сигурност дека штом ќе ги завршиме нашите активности овде и ќе го покренеме производството, сигурно ќе имаме достапност на пазарот. Овие работи сакав да ви ги кажам за Кина. А сега неколку збора за нашата тековна партнерска активност. Може да видите дека сега активно го забрзуваме темпото, а Павел Шацки ќе ви изнесе повеќе детали за ова. Отвораме представништва и одржуваме презентации во многу земји. Веќе имаме околу 30 национални представништва. Нашите партнери веројатно се прашуваат како функционира ова. Проектот е пред крај, а темпото се забрзува. И има добра причина за тоа, бидејќи е јасно дека овој проект нема да заврши со завршетокот на изградбата на бирото. Разговаравме за други проекти со Дмитри Дојунов. Тој ќе ги избере економски најисплатливите и најинтересните производи од оние што можеме да ги произведеме, а ние ќе го организираме нивното производство. А сега нешто за внатрешната берза. Моментално се работи на неа. Се состои од неколку фази. Ова е правната рамка. Овде имаме низа сложености кои треба подетално да се разработат. Техничкиот дел е потполно јасен. Се работи на него и тука нема никакви прашања. Сигурно веќе го имате видено визуелниот приказ. Планираме да ја покренеме берзата дури откако ќе се финализира финансирањето. Да кажеме нешто и за преминот во акционерско друштво. Во тека и процесот на подготовка за оваа трансформација. Се работи за правна разработка. Имаме нешто што е специфично, а тоа е големиот број на акционери. Не е тешко едноставно да се спроведе трансформација од еден во друг облик, но потешко е кога се вклучени голем број луѓе од различни земји. Во склад со тоа одржувам средби со компании кои го вршат тоа претворање во акционерски друштва. Наскоро ќе подготвиме и протокол за намера за акционирање. Освен тоа го обликуваме и техничкиот дел од процесот на акционирање. Ќе биде достапен во бек-офисот. Ќе мора да се внесат податоците кои недостасуваат. Ова е прилично голема работа.
ќе има и одредена анкета која сите идни сопственици на акции во компанијата ќе треба да ја пополнат. Овој процес е исто така во тек и ќе ви го прикажеме подоцна. Денес повторно разговарав со Дмитри Дујунов. Тој зборуваше за обемот на работата што се врши во Совелмаш. Има се поголем интерес за компанијата кај потенцијалните клиенти, а има интерес и од разни други партнерски компании кои нудат различни облици на соработка, вклучувајќи и видови на финансирање и заедничка кооперација. Мислам дека Дмитри Дујунов ќе зборува подетално за ова, бидејќи воопшто не е никаква тајна. Кога проектот е во поинаква фаза на спремност, кога се помали ризиците и кога тимот докажува дека може да направи големи и единствени проекти, тоа привлекува интерес, бидејќи луѓето ќе се информираат повеќе и ќе видат дека се е така како што е замислено, иако целта била амбициозна и голема и малку луѓе верувале во неа. А какви се изгледите за партнерска активност? Нашите партнери прашуваат што е следно. Значи, уште еднаш да подсетам дека овој проект не е последен. Сите партнерски активности на Solar Group се темел за децениите што ни предстојат. Сите ваши активности, структури и така натаму остануваат со вас во идните проекти. Ова ќе биде ваша работа во текот на многу години. Освен на партнерите, се разбира, сакам да им изразам голема благодарност и на нашите инвеститори кои директно со своите пари и со својата доверба придонесоа да се случи сето ова. Ми се допаѓа изјавата дека една голема цел влева голема сила. Сметам дека таа голема цел беше причината зошто успеа сето ова. Да планиравме да направиме нешто мало, пред се, тоа немаше да предизвика толкаво внимание и немаше да ни ја даде потребната сила да го оствариме. Многу ти благодариме, Сергеј. Ти благодарам што ни помогна да разбереме како ќе се развива проектот Моторите на Дујунов и како ќе се развива Solar Group. Мислам дека многу луѓе си ги поставуваа овие прашања и сега ти им даде исцрпен одговор. Сигурен сум дека напорите што сега ги вложува Solar Group и промоцијата која беше покрената за сите инвеститори и партнери ќе ни помогне успешно да се справиме со сите овие задачи и да го завршиме финансирањето. Се разбира, сигурно имате прашања и за моменталната состојба во која се наоѓа Совелмаш. Зошто ни требаат овие додатни средства кои сакаме да ги собереме во рамките на промоцијата и за кои конкретни работи ќе бидат потрошени тие пари во блиска иднина? Сега сакам да му дадам збор на Александер Сударев. Тој ќе зборува за сите овие работи во еден специјален извештај. Поздрав до вас, драги гледачи, инвеститори, партнери и до сите вас што го гледате ова видео. Ви посакувам добар ден. Се наоѓаме на градилиштето на бирото Совелмаш и може да кажеме дека сега ни предстои обемна работа во зградата и на целата локација, со комуналните мрежи, со технолошката опрема и надвор и внатре во зградата. Моментално сме во топловодната станица. Тука се поставува дел од опремата, но, верувајте ми, ова е само мал дел од сето она што треба да биде сместено овде. Оваа работа беше проценета на 12 милиони рубли, само инсталирањето на опремата. Се разбира, за нас тоа беше прескапо и неприфатливо, и затоа тимот на Совелмаш сам започна со инсталацијата. Штедливи сме, водиме сметка како ги трошиме парите на инвеститорите. Затоа одлучивме да направиме се што можеме со сопствени сили, а потоа грешките да ги отстранат стручњаци. Зад овој ѕид се наоѓа просторија каде што треба да се инсталира опрема за обработка на водата. Во неа се вклучени груби филтри, фини филтри,
филтри за деферизација на водата, филтри за дехлоринација, филтри за отстранување на гасови, филтри за омекнување на водата. Целта е водата да се доведе до нивото што е потребно за да се користи во овој систем. За жал, не беше можно навреме да се набави оваа опрема и не бевме задоволни со она што ни беше испорачано во проектот. Бидејќи денес имаме повеќе одржливи опции, ќе направиме промени во овој дел од проектот и ќе вградиме друга опрема која ќе ни овозможи подобро пречистување на водата, подобра контрола на нејзиниот квалитет, автоматско плакнење на овие филтри и така натаму. А за сето тоа се потребни пари. Сепак штедиме каде што можеме. Се трудиме да заштедиме колку што е можно. Но ни требаат пари за да ја дочекаме зимата со оперативно греење, со комунални мрежи и со уредена територија. Уредувањето на околината чини повеќе од 100 милиони. Комуналните мрежи исто така чинат повеќе од 100 милиони. А ние веќе плативме голем дел од она што требаше да се плати за мрежите. Но, кога тие ќе бидат пуштени во работа, ќе мора да им платиме на изведувачите, плюс ќе мора да ги исплатиме гаранциските одбитоци. Истото важи и за уредувањето на околината. Досега плативме 20 милиони и остануваат за плаќање уште 10 милиони. Системот за греење чини 47 милиони. Завршните работи на зградите чинат повеќе од 90 милиони. И така натаму, и така натаму. Така, драги колеги, се надеваме на нешто друго. Сакавме да започнеме со производство на аголни брусилки на крајот од претходната година, но Кина ни приреди изненадувања. Сеедно дали беа очекувани или не, тие изненадувања беа вистински. Сакавме да ги забрзаме работите, да ги намалиме трошоците, бидејќи сега сите можеме да видиме колку скокна доларот. Повеќе од 90 рубли. Еврото е над 100 рубли. Сето тоа влијае врз трошоците за работа и врз она што се случуваше претходно. Затоа, Solar Group сега покренува промоција. Ќе ги најдете условите за оваа понуда на веб страницата на Solar Group. И ве молам, учествувајте, затоа што мора да ја дочекаме оваа зима со греење, со поврзани комунални мрежи и, најважно од се, со уредена околина, бидејќи тоа мора да биде завршено пред крајот на септември. Ако имаме време да ја уредиме околината, да ставиме асфалт и се друго, а знаете дека рокот е до септември, тогаш ќе може да зборуваме за нешто посодржајно. Иако ќе бидат поместени роковите за досредување на интериерот, се надевам дека таа промена нема да биде критична. Се надевам дека сите ќе се мобилизираме и ќе постигнеме резултати. Да издржиме. Целта веќе е на дофат. Ви благодарам. Добар ден на сите вас, драги инвеститори, гледачи и учесници на вебинарот. Денески имаме кратка обиколка на градилиштето и ќе зборуваме за тоа зошто ни се потребни средствата кои ќе се соберат со помош на тековната промоција. Веднаш зад мене може да го видите топловодот, односно работите што се изведуваат на него. Сега и вие и јас гледаме дека цевките се веќе споени. Дел од каналите се веќе затрупани, се работи на набивање на земјата и вибрацијската плоча е во функција. Од кај страната на нашите соседи, патот е обновен според привремена шема, поставени се плочите, а делот каде што топловодот се спојува со мрежата веќе е завршен и преостануваат само уште неколку ситни работи. Меѓутоа, за сето она што се прави сега и што ќе се прави наскоро, потребна е прилично голема сума пари. Каналите може да бидат затрупани со ископаната земја. Над нив
Мора да се постават бетонски плочи, да се спроведе хидроизолација и да се обнови зеленилото и патот. Освен патот, треба да се изврши и вертикално нивелирање, а теренот треба да се доведе на првобитното ниво. Потоа треба да се набие, да се отстрани непотребниот материјал, да се постави геотекстил, да се засипе со песок и со чакал и да се излее асфалт. Сите овие работи веќе се во тек зад зградата, каде што ќе стигнеме. Да преидеме таму и да видиме како изгледа сето ова. Временските услови се сменија, да се надеваме дека технологијата нема да не изневери и дека ќе успееме да го снимиме сето ова до крај. Забележувате дека каналите се делумно засипани со песок, кој веќе е набиен со вибрацијската плоча, и сликата е малку поинаква. На местото каде што стоиме неодамна имаше купишта песок. Сега тие се намалени бидејќи песокот се користи за затрупување. Но да не зборуваме сега за она што се прави, туку за она што ќе треба да се направи. За тоа веќе претходно кажавме нешто. Треба да се покрие целата оваа страна десно од зградата, сите тие комуналии и да се среди површината. Но на ова место предстои уште многу работа, бидејќи тој дел е топловодот. Ако застанете вака, и ако погледнете наваму, ќе видите дека и тука треба да се врши ископување. Да се ископа прилично голема јама, бидејќи некои бунари се 6 метри длабоки, и да се постави цевовод за ладна вода, што ќе обслужува целата зграда. Од левата страна е главниот противпожарен цевовод. Ќе има и вода за користење. Што друго ќе се прави овде? Ги гледате овие големи цевки? Тие ќе се користат во системот за атмосферска канализација. За да се поврзе системот за атмосферска канализација, треба да се спроведат големи ископувања, да се направи дупка под патот и системот да се поврзе со тие бунари. Што се однесува до ладната вода, бунарите за приклучување се гледаат и се наоѓаат од нашата страна на патот. Може да замислите колку многу работа вклучува тоа, бидејќи сите тие цевки ќе послужат како еден вид носачи во кои ќе бидат поставени потребните комуникацијски мрежи. До денес веќе беа извршени многу ископувања, бидејќи насекаде беа поставени бунари. Тие веќе се затрупани, направени се приклучоци, околу целото градилиште е монтиран системот за одвод на атмосферските води и останува само завршното приклучување. Да одиме понатаму. Одовде може да ги видите пластичните контейнери. Тие се прилично гломазни и ќе бидат закопани во земјата, а во нив ќе биде ставена телеметријата, односно инженерските комуникации поврзани со интернетот. Главно се работи за нисконапонски мрежи. И тоа исто така мора да се направи. Сега сме на главниот влез, каде што се наоѓа пералницата. Може да видите трагови од насобрана вода, бидејќи врне. Цела седмица многу врнеше. Се справуваме со тоа така што ја испумпуваме водата. Овде гледаме привремен пат кој ќе мора да биде отстранет во блиска иднина. И веќе можат да се видат подготовките за вертикално нивелирање. Тоа значи дека дел од геотекстилот веќе е поставен. Затрупувањето со песок е делумно завршено. Доаѓаме до нивото на бунарите, на атмосферската канализација и на сето она што треба да се направи. Исто така, наскоро треба да се ископа дел од овој простор, за да се положат и инсталираат низа други комуналии. Но, да речеме дека не е толку лошо во поглед на обемот на работата. Гледаме дека привремениот градежен камп и понатаму се демонтира.
Останаа уште само 3 бараки кои ќе бидат отстранети, за да може да продолжи ископувањето. Мислам дека нема да одиме по тој пат. Или не? Сепак ќе одиме. Од оваа точка има многу интересен поглед на работата која е во тек. Овде гледаме планини од песок. Се спроведува вертикален распоред. Ги гледаме коморите со ладна вода во кои се приклучува ладната вода заради заштита од пожари. Таа дотекува во ова крило на еднокатницата. Веќе зборувавме за ова во нашите претходни видеа и сега само ќе ве подсетиме дека вентилите што ги гледате од озгора се делумно вградени внатре, а приклучокот за вода е инсталиран овде. Може да го видите и поставувањето на заземјувањето. Тоа е речиси завршено и се поставува електроинсталација за да се спроведе електрична струја во зградата. Веќе многу водови се поврзани со нашите трансформатори. Сите тие се делумно закопани и веќе добиваат конечен изглед. Штом овие работи ќе бидат завршени, ќе можеме да продолжиме со ископувањето со цел да го отстраниме привремениот пат. Откако ќе се заврши асфалтирањето зад зградата, може да се асфалтира и овој дел и да се создаде тесна зелена површина. Со сето ова, ни предстои уште еден многу важен момент. Треба да се постават каблите за надворешното осветлување, односно да се инсталираат светилки, да се ожичат и да се пуштаат во функција. Истовремено мора да се постави и кабелската мрежа за камерите со кои ќе се врши видеонадзор, за телеметрија и се друго што е поврзано со тоа. Навистина има уште многу работа. Во однос на изградбата, многумина веројатно мислат дека најтешка и најважна работа е подигањето на градежната конструкција, незината завршна обработка и така натаму. Всушност, работата поврзана со комуналните мрежи, особено на оние со глобални и големи размери, е исто толку голема како да земеме и да ископаме јама и да ја закопаме зградата во неа. Потребна е исто толкава работа, која е проследена со уште поголема одговорност и сложеност, како и изненадувањата што може да ги приреди земјиштето. Работата што ја гледате сега е поврзана со заземјувањето. Не се спроведува само во подножјето, туку во целата зграда, односно тоа е громобран и се друго што е поврзано со него. Можете да ги видите електричните водови, напојувањето со струја од нашите трансформатори. Се користат проводници со голем пресек, а работата напредува и овде. Оваа земја е тврда како некој да возел врз неа. Беше ископана и беа поставени комуналиите во таа розова зграда. Би требало да имаме снимки од тоа како изгледаше. Ако имаме, дечките ќе ви ги прикажат. Ова покажува дека приклучувањето на електричната мрежа од трафостаницата Технополис Москва веќе е воспоставено. Да одиме понатаму. Замислете колку работа е потребна за да се врати се на истото ниво. И замислете си како ќе изгледа кога ќе биде готово. Со поставени комунали, со зелен тревник и со рамен асфалт. Ако може да си го замислите ова, погледнете колку е поинакво нивото на земјиштето сега. Мора да ги средиме сите овие работи. А сега нешто убаво. Првиот слој од асфалтот веќе делумно е излеан. Ќе се продолжи со понатамошно асфалтирање. Асфалтот ќе влезе во овој дел овдека и откако ќе се провери неговото ниво, ќе се пристапи кон излевање на следните слоеви, за да се добие што е можно поиздржлив слој асфалт за идна употреба.
Да ве подсетам, на оваа територија ќе доаѓаат камиони кои ќе истовараат материјали и ќе ги земаат готовите производи за да ги транспортираат до клиентите. Овде беше завршена огромна работа. Она што го гледате во далечина се остатоци од привремената ограда. Останати се само делови кои треба да се отстранат, а треба да се постават и каблите за надворешното осветлување. Ова место треба традиционално да се снима од овој агол, бидејќи повеќе не е само градилиште на кој се изведуваат работи. Повеќе личи на полигон за отпочнување на нови активности, во овој случај утовар и истовар. Во меѓувреме, треба да се заврши работата и да се додадат слоевите асфалт кои недостигаат. Јасно се гледа дека предстои уште работа. Овде е и платформата на која ќе биде поставена опремата за контрола на климата, која веќе сте ја виделе многу пати. Да одиме таму и да ја сликаме. Тука е веќе полесно да го сториме тоа, бидејќи има асфалт, барем делумно. Забележете колку е масивна опремата. Од овде имаме уште подобар поглед. Целата оваа подлога треба да се среди, а овие климатски системи треба да се монтираат на платформата. Таму треба да се изведат уште некои градежни работи, за да можат да се постават посебни паравани и на крај тоа ќе изгледа прилично добро. Компресори кои стојат некое време. Чекаме да се направи пат за да може да ги внесеме во зградата и да продолжиме таму со работата. Погледнете ги бунарите, колку се високи. Уште еднаш сакам да ве подсетам дека сето ова треба да се заврши. За сите овие работи се потребни средства, а средствата што ќе бидат собрани со промоциите на Solar Group се наменети токму за извршување на сите работи што ги спомнав. Тоа се работи поврзани со надворешните комунални мрежи, но, всушност, имаме исто толку работа и внатре. Ајде да влеземе внатре, да видиме уште што друго треба да се направи. Моментално се наоѓаме во хидролошката станица. Овде веќе започна опремувањето. Стигнати се 2 резервоара. Сето ова треба да се дополни со многу други делови и склопови. Да одиме во следната просторија. Овде имаме индивидуално греење. Веќе го имате видено. Ние ја поставивме инсталацијата. Сега представници на изведувачот ќе ги инсталираат цевките и ќе ги заваруваат цевоводите. Истовремено ќе се работи на поврзување на автоматиката. Ќе бидат вградени посебни ормари, например за електрониката. А за сето ова се потребни финансиски средства. Ако влеземе овде и ако го погледнеме ѕидот кај скалите, може да видиме дека веќе е малтерисан. Откако ќе биде направена завршна обработка, едната единица ќе може да се врати на своето место и да продолжи со градежните работи. Истовремено има некои нијанси во проектната и работната документација, некои измени, поправки и тестирања. Општо земено има многу работа која ја извршуваме и покрај се. Се разбира, со заеднички напори од страна на вработените во Совелмаш. Досега беа поставени 4 лифтови, 3 товарно-патнички и 1 патнички лифт. Сите стојат и чекаат да бидат пуштени, а вработените во Совелмаш ја одстрануваат прашината од теренот. Се одстрануваат сите нечистотии. Се бориме со прашината најдобро што можеме. Со крпи, со вода и со се што имаме. Штом ќе дојдеме до точка кога ќе има минимална можна прашина, која е последица на ископувањата што се вршат покрај зградата,
Представници од фирмата и на изведувачот кој ги поставија лифтовите ќе бидат повикани со цел да ги пуштат во работа за прв пат, при што понатаму ќе треба да се приспособуваат и да се разработат. Значи, се работи и овде. Можете да видите и многу преносници, кои постепено се полнат со кабли. Има многу работа и со монтирањето на вентилацијските системи. Ова е инсталација на главните водови, на разладувачите и на вентилацијските системи, што ги видовме на улицата, како и поставување на клима уреди и други филтри, на сето она што веќе го имаме набавено. Значи, не очекува голема, обемна и напорна работа. На вториот кат има две простории во кои е складирана оваа опрема. Таму има голема количина од опремата и врз основа на тоа може да се процени и големината на работата која треба да се спроведе. Слеговме на приземјето од административната зграда. Како што гледате, и овде се работи. Се работи на системот за грејење, а се инсталираат и електричните мрежи, штекерите, прекинувачите, каблите за сијалици, разводните кутии. Има се што е потребно за да се довршат работите. Сега дечките полека почнуваат да ги декорираат зидовите. Овој дел од работата беше делумно финансиран однапред, но сепак треба да се вложи енормен труд пред работните места да бидат довршени и подготвени за проверка од страна на Државната комисија и општо пред да може персоналот да отпочне со работа. Сите три спрата на административната зграда треба да бидат завршени во својот конечен формат. Пред некој ден беше одобрен визуелниот изглед на стаклените прегради. Беа избрани рамки, бои, дезени и облици на панелите и така сега овие работи се во тек. Степенот до кој ќе можеме брзо и ефикасно да ги спроведеме овие активности зависи од темпото на инвестирање. Сите други задачи, како што е контролата на квалитетот на работата, измените во проектната документација, вработените на Совелмаш, вработените во фирмата на главниот изведувач и сите други што се вклучени функционираат како што треба. Единственото нешто што сега не кочи е протокот на инвестициски средства. Досега зборувавме за сета работа што треба да се направи. Иако има многу работа, голем дел од неа веќе е завршен. Треба да напоменеме дека сме пред целта. Она што ни преостанува е да направиме силен, но мал скок. Сепак треба да го направиме брзо, бидејќи наскоро ќе се променат годишните времења и ќе дојде зима. А до зимата треба да ги завршиме сите земјени работи околу градилиштето за да ја пречекаме со топлина, со грејење. Не заборавајте, мора да поминеме и низ бирократските процедури, да ги добиеме сите потребни дозволи за пуштање во работа и така натаму. Мора да ја завршиме работата со вертикалното планирање, со уредувањето на зелените површини и со асфалтирањето, бидејќи ако не го сториме тоа пред да дојде зимата, тогаш на таа работа ќе може да и се вратиме дури на пролет, ама не во рана пролет. Тогаш ќе има купишта снег и нема да можеме да ја вршиме потребната работа. Неопходно е да ги завршиме комуналните мрежи внатре во зградата за да имаме грејење. Ова е многу важно. Подгответе се и за декорирање. Сето ова мора да го направиме заедно со вас. Затоа ќе работиме неуморно и ќе настојуваме да ги забрзаме сите тие процеси. Потребна ни е вашата поддршка и помош. Како заклучок, да кажеме што ќе се случи потоа. Откако ќе завршат градежните работи, кога ќе успееме да ја поминеме државната експертиза и сите бирократски процедури, ќе мора да го откупиме земјиштето на кое се наоѓа бирото согласно договорот склучен со Технополис.
Ќе треба да почнеме со реорганизација на предпријатието во акционерско друштво, односно од ДОО ќе прејдеме во друга структура, како што веќе беше спомнато. За таа цел ќе треба да се изврши проценка на вредноста на фондот, да се додаде во билансот на компанијата, односно од откупување на земјиштето до проценување на вредноста на самата зграда и проценка на она што се наоѓа внатре во зградата. Следната фаза ќе биде проценка на интелектуалната сопственост и така натаму. Всушност, ќе треба да процениме се што имаме и да го ставиме во билансот. И цената на акциите, и така натаму, акциите при првата понуда ќе бидат одредени од тоа. Паралелно со тој процес, тимот на Solar Group води евиденција за основите и ги подготвува документите за да ги пренамени инвестициските удели и да ги претвори во акции. Значи, овие процеси се многу опсежни, сложени и важни и ќе го спроведеме сето тоа. Со сите тие процеси, додека зградата се пушта во работа, ќе ги зголемиме производствените и развојните капацитети. Под производство подразбирам изработка на мали серии на одредени производи, како и изработка на низа производи во кои спаѓаат и рачните електрични алати. Ова вклучува развој и дизајнирање на средства за производство, односно на машини со кои ќе се изработуваат електромотори со различни величини. Сето ова веќе се одвива паралелно со други процеси, но денес фокусот е максимално свртен кон завршетокот на изградбата. За да започнеме со сите работи што ги наведов, потребна ни е готова зграда со вработени објекти, комуналии и дозвола за работа. Значи, треба да го постигнеме сето ова. Се разбира, проектот нема да заврши со тоа. Ќе се развиваме и понатаму. Неопходно е да отвориме производствени погони и да работиме со нашите клиенти. Сето ова ќе го правиме во иднина, но ќе зборуваме за овие работи во нашите следни видеа. Совелмаш се труди да не зборува за она што доаѓа, туку за она што веќе е направено. Ви благодарам за вниманието и ви посакувам убав ден. Традиция Совелмаш старается рассказывать не о том, что будет, а о том, что уже сделано. Сепак одлучивме да ја ажурираме нашата репортажа, бидејќи додека се едитираше видеото и додека ја подготвувавме целата емисија, имаше уште некои промени на градилиштето. Сега може да видиме дека се изведуваат многу работи поврзани со завршната обработка. Се наоѓаме во административната зграда, во една канцеларија и може да видиме дека ѕидовите се премачкани со основна боја и работата привршува. Значи процесот се одвива прилично брзо. Ѕидовите се премачкани и во другите простории и одовде одиме понатаму. Треба да спомнеме дека сета оваа работа е веќе финансирана. Преминуваме во друга просторија и продолжуваме од таму. Сега сме во изложбениот салон. Завршните работи се изведуваат со полна пареа, а ние веќе стоиме на бетонската кошулица, која беше излеана на целата површина на приземјето од административната зграда, како и на мезанинот под првиот кат во производствениот дел од зградата. Овде може да ги видите плочките кои беа испорачани и наскоро ќе бидат ставени, за потоа да може да се преиде на поставување на внатрешните стаклени прегради. При крај и работата во ходниците со скалите. Внатрешната обработка на некој од нив веќе е при крај и бојадисани се со последната боја. Сега се работи на надворешната страна на скалите, како, например, на оние во производствениот погон. Се завршуваат и крајните скали, се отстрануваат некои елементи и работата привршува на најдобар можен начин. Во тек се и завршните работи на мезанинот на првиот кат, каде што ќе бидат сместени канцелариите на раководителите во производствениот дел од нашиот комплекс. Ништо не го спречува извршувањето на овие работи.
што значи дека можат да се изведат целосно, колку што е можно побрзо и поефикасно. Истовремено продолжува и поставувањето на противпожарната станица. Сега цевките се заварени. Предходно се доведуваше вода во објектот од оваа страна. Работите кои сега се во тек се изведуваат веднаш штом има прилив на инвестициски средства. Вреди да се напомене дека сега роковите на реализација на овие работи директно зависат од темпото на финансирање. Затоа, секој од нас може да има активен удел во овој процес и да придонесе да се скрати времето за реализација. Дојдовме до фаза во која голем број полиња од нашата работа зависат од учеството на инвеститорите и партнерите во проектот. Тоа е она што сакав да го додадам на нашата репортажа. Па, пријатели, да му благодариме на Совелмаш за овој извонреден извештај со детално објаснување за средствата кои сега се потребни за работата што моментално се извршува и за работата која ќе се врши во најблиска иднина. Најважно од се, сега сваќате зошто се потребни додатни средства за проектот и каква работа ни предстои наскоро. Сега сакам да ви објаснам подетално кои можности ги има секоја категорија на инвеститори. Сигурен сум дека секој што слуша ќе пронајде нешто за себе. Општо земено, досега понекогаш добивавме прашања од инвеститорите, како на пример, зошто оваа промоција е само за оваа категорија луѓе? Зошто само за таа категорија? Или, зошто таа и таа промоција не важи за мене? Овој пат решивме да направиме фер промоција во која апсолутно секој ќе има прилика да учествува. Сега би сакал да кажам нешто за оние што никогаш порано не инвестирале во проектот, кои не се ниту инвеститори, ниту партнери, и за тоа кои можности се достапни за нив. Пред се, денес на сите оние кои никогаш порано не инвестирале во проектот, ќе им бидат доделени $25 на нивната лична сметка и ќе можат да ги искористат овие пари за да платат за инвестициски пакети. Ако сте се регистрирале од неодамна, можевте да ги добиете овие $25 ако исполневте некои мали услови. Но, сега одлучивме да ја прошириме оваа можност. Дури и да немате инвестирано, а веќе подолго време сте регистрирани во проектот и размислувате да инвестирате, исто така ќе ви бидат доделени $25. Со нив може да платите за пакет по ваш избор. Ова е извонредна можност за вас и за вашите партнери, бидејќи можете да им пристапите на вашите клиенти, кои веќе подолго време се регистрирани, но не се активни, и да им кажете дека сега имаат одлична прилика да инвестираат, а и самите можете да инвестирате на најисплатлив начин. Втората можност за оние што никогаш не инвестирале во проектот е да купат инвестициски пакет со најдобар попуст. Моментално важат условите за фаза 18, но во рамките на промоцијата може да купите инвестициски пакет под условите што важеа за инвестициската фаза 17. На тој начин, за истите пари што ќе ги дадевте порано, ќе добиете повеќе инвестициски удели во пакетот што ќе го изберете. Ова е одлична шанса да станете инвеститор токму сега и да учествувате во една толку добра промоција. Добро е и партнерите да обрнат внимание на ова, бидејќи тоа е одлична можност да ги анимираат старите клиенти и да ги поттикнат да се активираат и да инвестираат. Како следно, ќе ги разгледаме можностите за оние што веќе инвестирале во проектот. Имаме речиси 60.000 такви лица. Сите тие се во различни околности и тие околности можеби ќе бидат од интерес за нив. Да зборуваме за секоја категорија од овие инвеститори. Првата категорија што сакам да ја спомнам се оние што веќе во целост ги исплатиле инвестициските пакети. Каква можност имате вие? Првата можност е екстра поволна, а тоа е да го зголемите вашиот целосно исплатен инвестициски пакет.
Ако го сторите тоа, ќе добиете дополнителни 20% бонус удели во вашиот нов пакет, откако ќе го зголемите. Мислам дека предностите се очигледни. Пред се ќе добиете пакет со поголема номинална вредност и овој нов зголемен пакет ќе биде од истата фаза во која сте го купиле вашиот целосно исплатен пакет. Се разбира, никој денес не нуди вакви услови. Освен тоа, ќе добиете 20% бонус во овој пакет, што значи дека не само што ќе добиете поголем пакет во истата фаза, туку и бонус удели. Ова е одлична прилика да ја зголемите вашата инвестиција во проектот, доколку веќе имате таков пакет. И, се разбира, мојот совет е да ја искористите оваа понуда, бидејќи ја вклучивме во проектот на ваше барање. Не сум сигурен дали некогаш повторно ќе се укаже ваква можност. Ако имате исплатен пакет, но од некоја причина не сакате да го зголемите, може би ви е преголема месечната рата. Тогаш можете едноставно да купите друг нов инвестициски пакет кој ќе го отплаќате на истиот начин како веќе исплатениот пакет. Така ќе имате два пакета од истата фаза, и тоа од фазата што била поволна за вас кога сте инвестирале. Но во целиот овој пакет ќе имате уште 20% бонус удели. Значи, ова е одлична шанса да ја зголемите вашата инвестиција во проектот ако веќе претходно сте инвестирале. Следна категорија се оние инвеститори што веќе инвестирале, но во моментов се уште отплаќаат месечни рати. Кои можности им се нудат на овие инвеститори? Прва можност – може да го зголемите тековниот пакет што го отплаќате на рати. Сме ја имале оваа можност и порано, и таа секогаш постои како опција, но во рамките на промоцијата може да добиете 20% бонус удели во новиот зголемен пакет. Ова е одлична можност сега да го зголемите пакетот за да добиете дополнителни 20% инвестициски удели. Исто така, оние инвеститори што се уште отплаќаат пакет на рати, како и оние што веќе го отплатиле целосно, не мораат да го зголемат тековниот пакет, но можат да земат друг инвестициски пакет под истите услови во кои го купиле пакетот што моментално го отплаќаат на рати, односно со попустот од истата фаза. Најдоброто е што пак добивате 20% бонус на овој нов инвестициски пакет. Може да го купите кој било пакет, од $500, од $1000, од $10,000. И повторно, ова е добро за оние што не сакаат да уплаќаат поголема рата, бидејќи, на пример, не им одговара износот на месечната рата која ќе треба да ја плаќаат за новиот зголемен пакет. Но, за оние инвеститори кои имаат отворен инвестициски пакет, оние што сега отплаќаат рати, имаме уште една извонредно поволна понуда. Оваа понуда е следнава. За секоја предвремена уплата на рата, ќе добиете 10% инвестициски удели. Според тоа, сега има најповолни услови за предвремено уплаќање рати. Многу е едноставно. Колку повеќе уплати ќе извршите, толку повеќе бонус удели ќе добиете. За секоја уплата добивате по 10%. Можете да го погледнете распоредот за уплаќање и да видите колку точно удели ќе добиете како бонус во вашиот случај. Мислам дека сваќате зошто ја покренавме оваа промоција сега. Во моментов имаме огромен износ кој се отплаќа на рати, што значи дека луѓето се обврзале и рекле: да, ќе ги инвестирам овие пари, но ќе давам по $100 секој месец. Сваќаме зошто го прават тоа. Затоа што не може секој да извади $1000 или $2000 од джеб, но повеќето можат да си дозволат да плаќаат по $100 месечно. Од друга страна, некои од вас можеби не можат денес да платат $1000, но можат да уплатат $200 или $300.
Но зошто би го правеле тоа кога е позгодно секој месец да уплаќаат само по една рата? Сега имате директен поттик да го сторите тоа. Ова е ситуација во која секој ќе има корист ако извршите предвремена уплата. Како инвеститор, вие ќе добиете повеќе инвестициски удели за истите пари што ќе ги уплатите. Проектот од друга страна на тој начин ќе добие додатни средства. Тој ќе ги добие средствата кои секако сте планирале да ги инвестирате, не за месеци или година, туку токму сега. Во склад со тоа, тие пари можат да се искористат за градежните работи за кои денес зборуваше Александер Сударев и кои моментално се од голема важност за проектот. Значи, не само што добивате многу поволни услови за инвестирање, туку помагате и проектот да ги оствари целите кои си ги има поставено. Воглавно ова важи за сите предлози кои беа изнесени денес. И, како што беше кажано, апсолутно секоја категорија луѓе ќе најде нешто што им одговара. Но, имаме уште една категорија инвеститори, оние што уплаќале рати, но од некоја причина престанале. Тоа е така нареченото прекинато отплаќање на рати. И многу од овие луѓе би сакале да продолжат да инвестираат, но нешто ги спречува во моментот. Вообичаено, за да се реактивира прекинато плаќање на пакет, треба да се платат сите заостанати рати за месеците во кои не сте вршеле уплата. Но, луѓето едноставно не можат да си го дозволат тоа. Затоа, во рамките на оваа промоција, одлучивме да направиме така наречена амнестија на ратите. Сега имате можност да го обновите плаќањето без да исполните никакви услови. Само кликнете на копчето Обнови од плаќање на рати, извршете уплата и распоредот за уплаќање ќе биде прилагоден. Едноставно ќе можете да продолжите да ги уплаќате месечните рати за вашиот инвестициски пакет. И порано сме го правеле ова, но овој пат ќе има една клучна разлика. Овој пат ќе ви бидат вратени и сите бонуси што биле поништени кога сте го прекинале од плаќањето. Предходно го враќавме само од плаќањето на ратите со поништени бонуси, но сега бонусите ќе ви бидат вратени. За прв пат го правиме ова за вас, за оние што сакаат да го обноват прекинатото отплаќање, но од некоја причина не го прават тоа. Денес имате најдобра можност, најдобра мотивација да го сторите тоа за вас лично во рамките на промоцијата. И, како што спомнав, да му помогнете на Совелмаш да ги собере потребните средства за тековната работа. Мнози напрашуваат дали ќе можат да го обноват отплаќањето на рати во иднина. Ние во Solar Group сметаме дека ова е последна можност да го обновите отплаќањето. Најверојатно такви промоции нема да има во иднина од една проста причина, едноставно нема да имаме потреба. И самите може да видите дека часовникот веќе одбројува и финансирањето наскоро ќе заврши. Освен тоа, средствата што треба да се соберат се многу мали. Затоа нема смисла да се дозволува луѓето и понатаму да ги обновуваат отплаќањата на рати. Сепак, за никој да не биде навреден, решивме да им дадеме шанса и ним. И најверојатно го правиме тоа за последен пат. Затоа не ја испуштајте оваа можност. Други инвеститори можат само да сонуваат за такви инвестициски услови како што ги имате вие, за пакетите што сте ги купиле во раните фази. Затоа немојте да ја пропуштите приликата, обновете го отплаќањето и повторно станете активни инвеститори во проектот Моторите на Дујунов. Сакам да додадам уште нешто. Забележете дека во некој од понудите, например, ако с големите исплатен инвестициски пакет, ако с големите тековен отворен инвестициски пакет или ако ја искористите можноста да купите друг нов пакет, добивате плюс 20% бонус удели во новиот инвестициски пакет. Но треба да го имате следново на ум. Овие удели ќе ви бидат доделени дури од како ќе ги отплатите сите рати. И најважно од се, тоа отплаќање на рати не смее да се прекине. Ова ви е мотивација да го исплатите целосно пакетот.
Ако го сторите тоа, ќе ги добиете сите овие екстра поволни бонуси, ќе добиете плюс 20% инвестициски удели во вашиот инвестициски пакет и вашето инвестирање ќе биде уште поисплатливо. Ако пакетот се откаже, ратите нема да бидат уплатени и бонусите ќе бидат поништени. Сметам дека ова е повеќе од фер. Имајте на ум дека ова важи само во рамките на овие специфични понуди. Доколку, на пример, извршите рана уплата на рати и добиете 10% удели, тие удели веднаш се доделуваат и ви припаѓаат вам. Па, се надевам дека сега ви е појасно. Ви ги изнесов во детали сите услови во овие промоции. Ако имате уште прашања, секогаш може да се обратите до нашата техничка поддршка и тие ќе ви објаснат се. Освен тоа, имаме посебна страница во вашиот кориснички профил, каде што може да прочитате детали за сите услови и да се запознаете со се што ве интересира. Мислам дека сваќате зошто оваа промотивна понуда е наречена "Ви благодариме". Го дадовме тој назив затоа што од неа ќе имаме обострана корист. Вие ќе добиете извонредно поволни услови за инвестирање, а Совелмаш може да добие додатни средства за спроведување на тековните задачи, особено на оние што се временски ограничени. Мора да се движиме според утврдениот план. И уверен сум дека со ваша поддршка сигурно ќе го оствариме. И се разбира, не се надеваме само на промоцијата. Сега вршиме огромна работа. И Solar Group и активните партнери во проектот продолжуваат да прават се што е во нивна моќ за проектот навреме да ги добие потребните финансии. А сега би сакал да го поканам Павел Шацки да ни ги изнесе деталите за работата која моментално се извршува и да ни каже какви се резултатите од неа. Павел, повели. Драги гледачи, сакам да ве поздравам. Јас сум Павел Шацки. Ке зборувам за резултатите од работата што се извршуваше во последните 12 месеци и за плановите за развој на компанијата. Ке започнеме со клучните показатели за нашиот успех. Во однос на бројот на клиенти сакам да ви кажам дека во овие 12 месеци нашата база на клиенти се зголеми за 73.740 и сега во неа се вклучени вкупно 443.318 лица. При тоа бројот на инвеститори се зголеми за 8.475 и во овој момент 54.792 инвеститори се косопственици на Совелмаш. Освен инвеститори, имаме и партнери кои се вклучени во информациско промовирање на компанијата. Бројот на овие партнери се зголеми за 2.314 и сега изнесува 16.479. За овие 12 месеци износот на инвеститори порасна за 14.615.052 долари, што значи дека до денес во проектот се инвестирани 61.801.781 долар. Сакам исто така да спомнам дека оваа бројка е прикажана во делот прегледот на проектот, во бек-офисот и се ажурира во реално време. Може да ја следите динамиката на овој показател во секој момент. Освен тоа, би сакал да спомнам дека оваа година во април имавме рекорден износ на инвестиции, што се одрази позитивно врз темпото на реализација на проектот. И до денес, од јануари оваа година, успеавме да привлечеме инвестиции во вредност од над 8 милиони долари. Тоа значи дека ако продолжиме со истото темпо, ќе ја постигнеме посакуваната цел и ќе го завршиме финансирањето на проектот до крајот на оваа година. Често се поставува прашање за бројот на регистрирани удели. До денес, тој број е 28 милиарди 540 милиони 492.274 регистрирани удели на нашите инвеститори. Може да одите во вашиот кориснички профил за да видите колку удели поседувате и да одлучите дали ви се доволни или би сакале, ако е можно, да докупите уште некој удел во овој бизнис, во чиј што успех денес нема никаква причина да се сомневаме. До сега имаме отворено представништва во 28 земји низ целиот свет.
Изминатава година отворивме национални представништва во Мали, Швајцарија, Австрија, Лихтенштајн и во Северна Македонија. Освен што отвораме нови национални представништва, се трудиме да ги развиваме и представништвата кои ги отворивме порано. Еден чекор во нивниот развој е создавање на додатна раководна подструктура во облик на управни одбори. Во нив се вклучени активни и успешни партнери кои се заинтересирани не само за лични, туку и за тимски резултати, како и за промена на условите за нашите клиенти во регионите за чии развој се одговорни. Оваа година до денес имаме формирано 20 управни одбори. Со нив одржуваме редовни средби на кои разговараме за резултатите од нашата работа, но и за факторите кои не забавуваат и разгледуваме разни предлози за тоа кои промени да се направат во условите за да се развие одреден регион. Отворањето на представништво е поврзано и со развојот на пазарот. Оваа година отворивме 4 дополнителни канцеларии. Досега имаме отворено 9 такви канцеларии во светот. Освен што ги отвораме канцелариите, ние ги снабдуваме и со готови продукти, како што се електромоторите и производите со електромотори на Виктор Арестов и на предпријатието Ресурс. Освен луѓето, важен е и техничкиот аспект. Сега зборувам за автоматизираниот бек-офис кој го користиме сите ние. Нашиот бек-офис постојано се подобрува. Во текот на оваа година беше сменет и дизајнот и структурата на различни делови. На темел на истражувањата, како и на CastDevs, односно интеракцијата со нашите клиенти, беа идентификувани подрачјата кои требаше да се подобрат за да може бек-офисот да биде полесен за користење. Сакам да напоменам дека оваа година направивме темелна промена во делот верификација, како и во делот за партнери. И да ве подсетам дека нашиот бек-офис сега е преведен на 23 јазици. За кратко време планираме да го преведеме на уште еден јазик. Освен бек-офисот и делот новости се преведува на 23 јазици. Би сакал да ви кажам колку новости беа објавени во овој дел последниве 12 месеци. 607, од кои, замислете, 142 излегоа во видео формат. Покрај нашиот бек-офис, сега имаме и апликација. Ја лансиравме оваа година и сега е достапна во Apple Store и во Google Market, каде што можете да ја преземете. Ова беше само првиот чекор во развојот на апликацијата, бидејќи речиси цела година работиме на една нова апликација која ќе ги има сите функционалности на бек-офисот и ќе биде преведена на сите потребни јазици. Ние користиме различни настани за да промовираме информации. Пред се, тоа се нашите вебинари. Одржуваме вебинари на 11 јазици и имаме околу 75 вебинари месечно. Освен онлайн презентации, имаме и презентации во живо, односно групни презентации. Во последниве 12 месеци беа одржани 391 таква презентација во 19 земји, што значи во просек по 32 презентации месечно. Освен презентации, организираме и меѓународни конференции. Оваа година одржавме 14 меѓународни конференции во 10 земји ширум светот. Во Русија, Перу, Еквадор, Индонезија, Виетнам, Бугарија, Македонија, Индија, Камерун и во брегот на Слоновата коска. Од едниот до другиот крај на светот. Покрај овие настани одржуваме средби со управните одбори, како и офлайн обука за нашите партнери. Оваа година беше спроведен нов план за работа со клиентите во одделот за продажба. Во истиот период водевме повеќе од 12.000 разговори со нашите клиенти. Денес Solar Group е една од водечките компании на пазарот на круд инвестирањето. И, за да остане на тоа место и да се развива, го следиме принципот на постојано подобрување. За да го постигнеме тоа, спроведуваме истражување на пазарот CastDevs, имаме тимски состаноци на кои се предлагаат нови идеи, а се консултираме и со стручњаци од трета страна за да ги развиваме нашите проекти. Сега ќе преминам на делот поврзан со нашиот план за развој.
Како што веќе слушнавме од Сергеј Семјонов, ние не го правиме сето ова само за да го завршиме финансирањето на тековниот проект, туку и да создадеме темел за финансирање на идни проекти. Впрочем, Solar Group е на самиот почеток од своето патување. Да кажеме нешто за развојот на националните представништва и општо за меѓународните пазари. Освен што отвораме канцеларии, редовно ги следиме законските промени, а мора да регистрираме и додатни компании и да добиеме разни лиценци за да извршуваме законски дејности. Исто така, планираме да отвориме национални представништва во Латинска Америка, Европа и во Азија, а и да ги развиеме овие представништва на локално ниво со помош на заменици на националните партнери. Сваќаме дека она што го постигнуваат управните одбори и националните партнери не е доволно за успешен развој во регионот. Затоа спроведуваме програма и ги тестираме замениците на националните партнери кои се посветуваат само на одредени делови во регионот, затоа што во Русија, например, тоа се региони во многу голема земја. Од таа причина, подготвивме интерни технички функции со кои можат да се следат резултатите на заменик националниот партнер. Ако сакате да станете заменик национален партнер и да бидете вклучени во развојот не на целата земја, туку само на вашиот град, да отворите канцеларија и да се консултирате со клиенти, можете да аплицирате во компанијата, например, преку техничката подршка. Вашата апликација ќе стигне до мене, а ние ќе поразговараме со националниот партнер и ќе ја разгледаме можноста за такво нешто во вашата земја. Планираме и понатаму да отвораме канцеларии. Таму нашите партнери можат да имаат состаноци и да работат, да даваат обука и да одржуваат групни и индивидуални презентации како за сегашните, така и за потенцијалните клиенти. Спомнав дека имаме намера да го преведеме бек-офисот на уште еден јазик. Досега ги преведувавме новостите на португалскиот јазик кој се зборува во Бразил и веќе работиме на преводот на бек-офисот на овој јазик за да го отвориме и бразилскиот пазар за нашата компанија. За да го зголемиме бројот на презентации, без разлика дали се работи за вебинари или за презентации во живо, односно офлайн, мора да го зголемиме бројот на говорници, но треба да ги подобриме и нивните квалификации, нивното познавање на производите и начинот на кој ги водат презентациите за идни продажби и работа со клиенти. Моментално ги обучуваме и ги сертифицираме говорниците кои веќе ги имаме, но во иднина ќе имаме и нови говорници кои би сакале да одржуваат групни презентации и да напредуваат на тоа поле. Со задоволство ќе им помогнеме и ќе им дадеме подршка и во финансиски и во информациски поглед. Затоа, ако сакате да станете говорник на Solar Group, може да контактирате со нашата техничка подршка и ќе бидете пренасочени кон одделот кој се занимава со организација на презентацијски настани. И збор 2 за меѓународните конференции. Се разбира, меѓународната конференција која ќе се одржи во септември е најголема конференција по бројот на учесници. Сега нема да се задржиме на бројот на учесници, иако планираме да имаме представници од сите земји каде што имаме национални представништва, како и наши клиенти кои главно се од Русија. По конференцијата во Москва работиме на тоа да организираме конференција во Нигерија. И како што веќе рековме, сакаме да го зголемиме бројот на менаџери во одделот за продажба, а и да додадеме нови јазици за комуникација, француски и шпански. Ако ги знаете овие јазици и ако сакате да станете наши менаџери кои ќе работат со база на клиенти, исто така можете да контактирате со нашата техничка подршка и вашата апликација ќе биде проследена до одделот за продажба. Денес отвораме можности за голем број од нашите сегашни и потенцијални клиенти. Вашиот став и проактивниот став на сите наши клиенти ќе одреди со колкава брзина ќе ги постигнеме посакуваните резултати. Како заклучок, сакам да ве потсетам дека е важно не само да бидете свесни за можностите што ви се нудат денес, туку и да ги искористите. Ви посакувам да не ја испуштите вашата шанса,
и се гледаме наскоро на конференцијата во Москва. Ти благодариме многу, Павел. Мислам дека сега сваќате колку голема работа вршат тимот на Solar Group и сите активни партнери за да може проектот навреме да добие финансиски средства и да ги исполни своите цели и задачи. Во исто време, технологијата не се промовира толку многу од самиот Совелмаш, туку пред се шири и се промовира од голем број партнери, предприемачи, бизнисмени и инженери. Еден од нив е и Андреј Лобов, човек кој ме познат на многумина од вас и кој во овој момент престојува во Индонезија, каде што работи на реализација на неколку интересни проекти. Да слушнеме што прави тој таму денес. Здраво, моето име е Андреј Лобов и јас сум технички директор на предпријатието Ресурс. Заедно со мојот тим работам на развојот на комплети за моторите засновани на славјанка. Тие се оние модерните, кои можат да се инсталираат на каква и да било опрема. Имам многу новости за вас. Една од најинтересните е посетата на островот Калимантан во Индонезија, каде што бизнисменот Улен ме покани да тестирам мотор за чамец и да инсталирам комплет со мотор DA100S како што е овој на трициклот. Жителите на островот Калимантан главно се занимаваат со риболов, ловат ракови, риби, шкампи. Таму има многу голем број на предпријатија кои се занимаваат со одгледување алги. Главен проблем за нив се штетните емисии од чамците. Околу 90% од населението плови на отворено море со чамци кои имаат бензински и дизел мотори со моќност од 40 коњски сили и сите тие ги загадуваат водите околу островот. Освен тоа, таму се вади и нафта. А тие нафтени дамки многу ја нарушуваат сликата на Индонезија, што обично си ја замислуваме. Прилично е нечисто. Затоа сум му многу благодарен на господин Улен, кој ме покани на островот и кој не е заинтересиран само да заработи од технологијата славјанка, туку и да им остави еколошки чисти острови и зелено наследство на своите деца и на внуците. За моето доаѓање, господин Улен имаше подготвено чамец кој беше малку поголем отколку што можеше да влече нашиот мотор. Тежеше над 300 килограми. Тоа се чамци кои најчесто се користат за риболов. Нашиот мотор е прототипски, односно мотор со моќност од 9,8 коњски сили и за него повеќе одговара чамец кој се користи при одгледувањето на морски алги. Но, бидејќи немавме многу време, решивме да подготвиме поголем чамец, поканивме стручњаци, тие го намалија крменото огледало и моторот функционираше доста добро. Испловивме со чамецот и го тестиравме цел ден. Мештаните кои беа со нас се воодушевија, а ние толку се занесовме со тестирањето што испловивме далеку на море и до вечерта батеријата потполно се испразни. А немавме друг начин да се вратиме до брегот. Со себе немавме ни весла, ни бензински мотор. За среќа, ни дојде на помош еден чамец кој случајно поминуваше покрај нас. Не закачија за нив и не оставија во едно сосем непознато село. Најнормално е батеријата да се испразни во одреден момент. И одлично е ако тоа се случи на чамец на соларна енергија. Тогаш батеријата ќе се полни од соларните панели во текот на тестирањето или за време на риболовот. И ќе нема такви проблеми. Општо земено,
индонезиската влада многу внимателно го следи развојот на електричната опрема. Особено онаа што е наменета за соларни чамци. Таму има многу проекти. Многу предприемачи кои сакаат да направат нешто, кои избираат соодветни мотори. Јас лично сметам дека моторите засновани на славјанка се најсоодветни за Индонезија, бидејќи се прилично исплатливи и можат да се користат во комбинација со соларни панели. За да ги потврдам моите изјави, бев поканет на Универзитетот на островот Таракан, каде што зборував за технологијата славјанка. И професорите и студентите ме замолија да покренам проект со нашиот соларен чамец. Проектот во кој господин Улен веќе е ангажиран и предложија чамецот да биде без екипаж. Сметаат дека тоа е многу перспективно. Универзитетот се занимава со роботика и развој на софтвери. Тие сметаат дека соларните електрични чамци без екипаж се многу надежни. Ова е од интерес за бизнисот, а, како што гледам, и за некои други цели кои владата на Индонезија моментално ги поддржува. Но, драги пријатели, не дојдов во Индонезија само да го тестирам соларниот чамец. Бев и да го посетам местото каде што требаше да покренеме друг проект. Сега ќе ви кажам нешто и за тоа. Неодамна се одржа трка во Казахстан во која го тестиравме нашиот трицикл, кој е тежок 700 килограми. Се движеше само на соларна енергија и поминуваше по 100 км на ден со брзина до 35 км на час. Кога беше многу сончево, патувавме по 200 км на ден. Знаејќи го ова, господин Улен беше многу заинтересиран за проект со соларен трицикл за островот Таракан. Кога бродовите испорачуваат товар до островот, тој се пренесува на копното со товарни трицикли, а сега е на пат и трициклот со овој комплет. Всушност, господин Улен е уверен дека проектот ќе успее и веќе го привлече вниманието на многу предприемачи, бидејќи времето во Индонезија е многу сончево. На овој остров сонцето грее 11 часа на ден. Затоа сме сигурни дека 3 или 4 панели ќе обезбедат доволно енергија за тук-тукот да вози цел ден. На островот се случи уште еден значаен настан на кој ме поканија некои предприемачи. Околу 70 лица кои се занимаваат со риболов и со одгледување на алги. На оваа средба дојде и заменик градоначалникот на островот. Тој објасни дека се прават планови да се премести главниот град од Джакарта на островот Калимантан, бидејќи таму има многу добри поморски рути, односно поморските товари се пренесуваат преку Калимантан. Тој е во близина на Австралија, Филипините и на многу други острови. Идејата за развој на соларни чамци најде на одличен прием. Островјаните покажаа многу голем интерес за неа. Зошто? Затоа што бензинот и нафтата се многу скапи. За да се отплови на отворено море, потребни се најмалку $100. Ако се користи соларна енергија, трошоците ќе бидат многу помали. И, нормално, сега привлекуваме големо внимание во Индонезија, каде што владата, општо земено, ја поддржува соларната енергија. Ова е случај не само во Индонезија, туку и во многу други земји. Например, имав многу интересен разговор со предприемач од Камерун, кој сака да отвори предпријатие каде што ќе се склопуваат возила со мотори засновани на славјанка, трицикли, чамци и мотоцикли. Нашиот комплет исто така го бараат во Дакар, во брегот на слоновата коска. Африка е заинтересирана за соларни возила
бидејќи таму има многу сонце. Неодамна бев на патување во Еквадор. На еден универзитет во Еквадор веќе се склопува електричен автомобил. И тие исто така бараат комплет со наш мотор за да го стават во тоа возило. Се чини дека и Перу е многу заинтересиран. Господин Масимилијано Росини сега купи соларен чамец. Има наш мотор и сака да го тестира во локалните води. Можеби дури и на реката Амазон. Сигурно се сеќавате дека во Индија склопивме 2 трицикла, односно тук-тука. Ова е патнички и многу ми се допадна. За него гледам огромна перспектива. Таму има милиони тук-тукови со кои се превезуваат луѓе на ваков начин. За тие возила едноставно нема смисла да се користи бензин во Индија, каде што има многу сонце. Освен тоа, Делхи е многу загадено место. Можеби сега и тие ќе го свртат вниманието токму на електрични возила за да ја подобрат еколошката ситуација, исто како што, например, направи и Кина. Неодамна Пекинг и Шангај во Кина дословно се гушеа во смог, а пред некое време бев на деловно патување во кое видов апсолутно чисти градови, со чист воздух. Таму луѓето преминале на електрични возила и ги преселиле фабриките на подрачја каде што можат да нанесат помала штета. Со други зборови, прават се што можат за да зачуваат чиста околина. И токму нашата технологија го привлече вниманието на кинеските предприемачи. Нам само ни се чини дека се уште сме на почеток. Всушност, тие не следат веќе долго време. А сега Виктор Арестов започнува со серијско производство на моторите DA95S. Бев во тоа предпријатие, но вистина е големо. Способно за производство на неограничен број мотори. Посебно се радуваме што овој мотор веќе се вградува во електрични возила, односно се произведуваат 2 мотоцикла, Кафе Рейсер и Либерти. Алексеј веќе ги произведува овие 2 мотоцикла во Дензел. Уште една многу интересна информација. Виктор Арестов не покани во фабриката каде што се планира вградување на нашиот мотор во мал камион, односно во комерцијален камион во кој ќе се вградат мотори со комбинирани намотки од славјанка. За крај, сакам да кажам дека нашите мотори навистина се барани. Технологијата е многу исплатлива. Ова го докажува целата опрема која моментално ја тестираме. Светот обрнува внимание на оваа технологија, го следи нејзиниот развој и многу се радуваме што завршува градежниот проект во Зеленоград. Бидејќи целиот свет има голема потреба од мотори со поголема моќност. На чамците им се потребни мотори со моќност од 20 до 40 киловати. И такви мотори денес се бараат насекаде. Предпријатието Ресурс одработи многу проекти. Склопивме неколку мотоцикли, трицикли и мотори за чамци. Веќе тестиравме неколку чамци. Истовремено се во тек повеќе проекти, сноумобили и АТВ-а. Соработуваме со разни земји, со различни партнери. Имаме многу проекти ширум светот и во најскоро време ќе ги споделиме новостите со вас.
Андреј, многу ти благодариме. Се радуваме што технологијата Славјанка веќе освојува разни земји. Всушност, таа веќе се применува таму. Се користи опремата, се користат електромоторите. Се разбира, сето тоа ќе придонесе технологијата Славјанка да се пробие насекаде во светот во најкраток можен рок. Ова е од огромен интерес за нас, како активни инвеститори и партнери во проектот, и затоа му посакуваме на Андреј се најдобро и будно ќе ги следиме неговите достигнувања и резултати. Сега би сакал да преминам на нашиот следен партнер на Совелмаш, Виктор Арестов, кого исто така добро го знаете. Тој соработува со Дмитри Александрович Дојунов и со Совелмаш веќе долго време и ја промовира технологијата ширум светот. Во моментов активно се фокусира на Кина. Сергеј Семјонов веќе спомна дека неодамна бевме во Кина, каде што го посетивме Виктор Арестов. Тој ни ги покажа резултатите од својата работа, како и разните предпријатија со кои соработува. Специјално за вас од Кина подготвивме кратка репортажа со Виктор Арестов. Да ја погледнеме. Добрый день, уважаемые партнеры, друзья. Привет вам из Китая. Добар ден, Я сейчас драги партнери и пријатели. и Поздрав од Кина. очень ограничен. Моментално сум на пат и времето ми е многу ограничено. Ко мне приезжали, Многумина од вас веројатно ги следеа вестите. провели огромную Представници на Solar Group дојдоа во Кина за да ме посетат. часть, которая Одржавме голем број состаноци. Повеќето од нив веќе имавте прилика да ги гледате. мероприятия, которые Делот кој се уште не е објавен ќе биде достапен наскоро и ќе можете да ги видите сите настани кои беа одржани овде во Кина. до какого уровня мы дошли. Ќе видите на кој нивоа беа водени преговори, до кое ниво сме стигнати, со кои компании имавме средби и со кои компании веќе соработуваме. Совельмаш выходит сейчас Може да кажеме дека сега Совелмаш е на една многу важна пресвртница. межер Ќе биде покренато производството на аголната брусилка. Вы, наверное, уже видели также Сигурно многу луѓе видоа дека алатите се нарачани и изработени, а првата серија делови за аголната брусилка веќе е испратена во Москва, каде што се подесува, се испитува и се тестира. но хоть с трудом и многие, наверное, Можеби ќе следат уште некои промени и прилагодувања. но Сепак и покрај потешкотиите и фактот дека многумина очекуваа аголната брусилка да се појави наскоро, мора да сватиме дека производството е поврзано со трошоци. многие проблемы Не само што се потребни финансиски средства, туку потребно е и време. И не е доволно се да се испланира само на хартија. Во текот на реализацијата се појавуваат многу проблеми кои секогаш одново треба да ги решаваме, да носиме заклучоци и да правиме промени во начинот на кој дејствуваме. Како што веројатно знаете, во почетокот беше планирано аголната брусилка да се произведува во Кина, но на крајот беше одлучено производството да се префрли во Зеленоград, а деловите да се нарачуваат од Кина. стиль работы. Значи, не ги менуваме партнерите, но го менуваме начинот на работа. Встречались. Видовте и дека имавме средби со познати партнери и големи компании. Это также важно. Тоа е исто така важно за влез и етаблирање на нашето име на светските пазари. И Китай Кина е огромен пазар, большой. како за автомобилска индустрија и за електромотори, така и за индустријски мотори. Според тоа, сите овие средби што беа одржани овде, сите напори што веќе 6 години ги вложувам во Кина, сега раѓаат плод. Делаю Резултатот од целиот труд е признанието кое го добивме на состаноците во Кина, кои многумина од вас веќе имаа прилика да ги гледаат. показано. Затоа сега е многу важно да се заврши изградбата на бирото Совелмаш, за да им се овозможи на партнерите кои веќе ги чекаат нашите производи да испратат нарачки за дизајнирање на моторите, директно да контактираат со нас и да ги посетат нашите објекти, каде што ќе се одвива развојот и производството. Им посакувам на сите успех и голема стрпливост со нашиот проект. Се најдобро. Обращаться напрямую и могли посетить те площади, где это производство и где эти разработки будут идти. Желаю всем нам успеха и большого терпения для нашего проекта.
Всего хорошего. Па, драги пријатели, да му кажеме едно големо благодарам на Виктор што ни се придружи од Кина и ни ги покажа сите своји партнери и компаниите со кои соработува. Неговото излагање не само што беше интересно, туку и многу информативно, бидејќи сега подобро разбираме во која насока се движи технологијата, каде лежи најголемиот потенцијал. И многу се радувам што денес имаме толку цврста позиција во Кина. Кога гледаме што се случува таму, сваќаме дека таа земја е веројатно еден од најзначајните пазари за нас денес, каде што дефинитивно треба да се развиваме како што веќе и правиме. Сега би сакал да ви покажам едно видео од партнерскиот тим на Solar Group за да ве потсетам дека ние на вистина имаме голем меѓународен тим. Имаме луѓе речиси во секоја земја во светот. Тие активно го промовираат проектот и соработуваат со нас за да се погрижат технологијата Славјанка да се пробие на секаде во светот. Да го погледнеме видеото. Драги пријатели, ви благодарам на сите што сте со нас. Сега сме поблизу од кога било до завршетокот на нашиот заеднички потфат и до прославата на нашата победа. Новата промоција Ви благодариме е подарок за секој учесник во проектот Моторите на Дојунов. Сега сум горд не само што лично сум вклучен во проектот, туку и што многу мои сонародници исто така вложуваат труд и сила во него. Докажуваме дека кога сме заедно и кога соработуваме, можеме да постигнеме неверојатни резултати. На оние што претходно се сомневаа во нашиот проект, сега со задоволство можеме да им покажеме што се случува на градилиштето. Завршните работи пред да биде пуштен во функција инженерскиот центар. Теренот околу објектот веќе се асфалтира и се уредува. Дури и оние што не планираат да инвестираат, туку само гледаат што ќе се случи, сега се придружуваат во проектот. Благодарение на овој проект, луѓе од разни земји се уверуваат дека апсолутно секој има реална можност да се погрижи за својата финансиска благосостојба. Со задоволство им кажувам на моите сонародници за компанијата и за нејзините понуди. Многу сум среќен што сега, кога проектот е во завршна фаза, можеме на сите да им понудиме да инвестираат под најповолни услови. Гледам како проектот се развива уште од самиот почеток и можам со сигурност да кажам, во ниту еден момент од реализацијата на проектот не дозволивме, под притисок од околностите, да пропуштиме да ги исполниме своите ветувања. Секогаш го наоѓавме најдобриот излез од секоја ситуација и секогаш покажуваме грижа за луѓето така што се трудиме нашите инвеститори да ги добијат бонусите без оглед на околностите. Среќен сум што можам да им кажувам на моите сонародници колку е важно да учествуваат во овој проект. Точно е дека постојано има нови технологии и производи, но Моторите на Дојунов е проект кој ќе го промени светот. Нашиот проект има голем потенцијал да се развива и да се прошири. И уверен сум дека во иднина ќе достигне уште поголеми височини. Се трудам да објаснам како нашата работа им користи на луѓето уште денес. И гледам како другите реагираат на овие информации. Тоа ме мотивира и ме инспирира. Благодарен сум што имам можност да бидам дел од еден огромен меѓународен тим и се радувам што сега, кога проектот е во завршната фаза, компанијата им ја нуди најдобрата промоција на инвеститорите. Сметам дека ова е најважниот проект за секој човек во нашата земја и во светот. Тој не е значаен само за животната средина и за планетата, туку и за секој поединец. Многу луѓе не можеа ни да си замислат дека еден ден ќе станат инвеститори, но сега им се дадени подеднакви можности и имаат прилика да си го подобрат животот. Сакаме секој да има прилика да создаде подобра иднина за себе си и за своето семејство. Промоцијата Ви благодариме
ни нуди еднакви можности за сите. Секој ден се повеќе се уверувам дека нашиот проект не само што е корисен за бизнисот, туку е и од големо општествено значење. Solar Group е секогаш многу великодушен со своите инвеститори и партнери. Долго сум вклучена во проектот и знам што зборувам. На луѓето во мојата земја никогаш не им било понудено вакво нешто. Многу сум срекна што гледам како се развива проектот и се радувам што и моите сонародници имаат пристап до можностите кои ги нуди Solar Group. Често слушам од разни луѓе во мојата земја дека ако не сте родени во богато семејство, овде нема да можете да постигнете финансиска слобода. Многумина се уверени во тоа, но во меѓувреме, благодарение на Solar Group, инвестирањето им стана достапно на сите, без исклучок. Секој наш инвеститор знае дека кога инвестира во проектот, инвестира во себе. Ние им веруваме на луѓето колку што и тие ни веруваат нас. Принципите на транспарентност и меѓусебна доверба се многу важни за тимот на Solar Group. Гледам колку многу труд и средства вложува Solar Group во развојот на проектот, во организирањето на меѓународни конференции и други настани. И горд сум што имам удел во ова извонредно дело. Уверен сум дека Solar Group дава се од себе за на секој учесник да му пружи услуги и производи со највисок стандард. И сигурен сум дека со овој тим секој може да постигне успех. На моите партнери им велам, кажувајте им на луѓето за Solar Group и за проектот Моторите на Дојунов. Покажете им ги инвеститорите и партнерите кои веќе го менуваат својот живот. Нека секој ја види приликата која му се дава сега. Сигурен сум дека наскоро не само што ќе ви се заблагодариме, туку веќе ќе се заблагодарите на проектот и на самите себе си што не ја пропуштивте оваа шанса. Па, пријатели, уште еднаш го видовте со свој очи нашиот голем меѓународен тим. И се разбира, многу охрабрува тоа што проектот, односно технологијата, е позната во целиот свет и дека имаме поддршка во она што го работиме. Кога ги правевме првите емисии во почетокот на проектот, ви покажувавме различни слики и зборувавме што ќе правиме. Сега нашите емисии се пренесуваат од иновацијскиот центар Совелмаш, од речиси до вршеното предпријатие. Имаме прилика да ја допреме со раце опремата која ќе се користи во ова предпријатие и сето тоа е постигнато благодарение на вас, благодарение на луѓето што го поддржуваа проектот од самиот почеток и го прават тоа до ден денес. Уште еднаш ви благодарам како вам, така и на активните партнери кои не само што инвестираат, туку и го промовираат проектот. Иако повеќето ризици се веќе надминати и најголемиот дел од главните задачи веќе е решен, се уште не сме ја поминале целта. Се уште треба да направиме некои важни чекори. Нема сомнение дека ќе го сториме тоа и ќе го постигнеме заедно со вас. Се разбира, не е можно во една емисија да пренесеме се што гледаме овде. Не е возможно да ги раскажеме апсолутно сите новости, затоа следете ги вестите, како што излегуваат. Редовно ќе ги надополнуваме овие информации и ќе настојуваме што е можно подетално да известуваме за проектот. Всушност, ова е едно од нашите уникатни обележја. Ние ви покажуваме апсолутно се. Може во чекор да го следите проектот и да гледате се со своји очи. Се разбира, понекогаш сакате лично да комуницирате со нас. Сакате да добиете специфични информации и сакате да поставите некои прашања. Затоа сакам да најавам дека на 16 септември во Москва ќе се одржи голема меѓународна конференција на компанијата Solar Group и ве поканувам да присуствувате на неа. Без разлика каде живеете, без разлика колку долго инвестирате во проектот. Ако сте заинтересирани за технологијата Славјанка и за она што го правиме, треба да учествувате во овој настан. Ке има голем број говорници кои ви се познати на сите, а не само оние што ги гледавте во нашиот пренос денес.
ќе ви представиме во живо примероци од опремата во кои се вградени електромотори засновани на технологијата Славјанка, како и најразлична документација. И тоа не е се што ќе видите на оваа конференција. За да дознаете што точно ќе се случува, задолжително посетете ја посебната страница во вашиот кориснички профил. Таму е објаснето во детали се што ќе се случува на конференцијата. Ве уверувам дека нема да зажалите што ќе присуствувате на овој настан, особено затоа што е потполно бесплатен. Сепак, свесни сме дека за некои наши гости од други земји, како и за некои жители на Русија кои не живеат во Москва, патувањето на една ваква конференција може да биде прилично скапо. Некои што би сакале да појдат, едноставно не можат да си го дозволат тоа. Особено за тие лица имаме една уникатна понуда. Ако ги исполните условите, ќе може бесплатно да одите на конференцијата, а патувањето ќе го плати Solar Group. Кои се тие услови? Еве го првиот од двата услова. Првиот услов. Треба да инвестирате најмалку $50,000 во проектот. И тоа мора да биде реална уплата, односно парите на вистина треба да влезат во проектот. Во тој случај можете бесплатно да присуствувате на конференцијата. Вториот услов е поврзан со вашите партнери. Ако успеете да привлечете инвестиции во вредност од $50,000 во првото ниво, исто така ќе можете да дојдете бесплатно на конференцијата. Мислам дека ова е одлична можност за нашите активни партнери и за оние што веќе подолго време сакаат да инвестираат во нашиот проект. Сето ова е подетално објаснето на страницата што ја спомнав, каде што се наведени условите за конференцијата. И сигурен сум дека наскоро ќе се видиме со мнозина од вас во Москва. Драги пријатели, пред да ја завршиме нашата денешна емисија, би сакал уште еднаш да ви кажам дека промоцијата која сега е во тек е корисна апсолутно за сите. За вас како инвеститори, за да купите инвестициски удели со максимална заработка, да инвестирате денес под најповолни услови. Корисна е за партнерите, бидејќи може да им кажат за овие услови на потенцијалните клиенти, на потенцијалните инвеститори, и ќе им биде полесно да им понудат инвестициски удели на другите. И се разбира, оваа промоција е корисна за Совелмаш, затоа што на Совелмаш му се потребни одредени финансиски средства токму сега. Затоа слушнавте многу поединости во извештајот од Совелмаш. Сега знаете каде, зашто и колкава сума е потребна да се собере. Ако сте планирале да станете инвеститор, сега е крајно време да го сторите тоа. За сега, ова е се. Ви благодариме многу за вниманието. Се гледаме на вестите. Се гледаме во следните емисии. Поздрав до сите!